sam, ni pjede, ni sram, ni pjede, ni sram, ni pjede, tvoji oči okolo tebe. Ni sram, ni pjede, ni sram, ni pjede, ni sram, ni pjede, tvoji oči okolo tebe. Сте видели ли пресконференция на ОИ? Заменик ше порпарол на МВР што беше. Дегде, вак изгледа тоа. Ова е невербална изјава која во 99% чекмац од случаите е погрешно протолкувана од страна на машкото лице. Значи, кај сите портпароли таа кабината е стандардна висина, кај него е 25 см пониска. Пошто не дај Боже некоја пресконференција и лицето БЦ влезе у ВЦ и тука со шипки клоци тупат. Ке попие некој микрофон, ке остане без око да тие. Гласово здивнува. Следна шифра, да се врати жените, да се вратиме кај нив. Трета многу опасна шифра. Уредуе. Значи, нишо не е уреду, братче. Знаеш што е најстрашно? Нишо не е уреду, ама ти па не знаеш што не е уреду, бе, брат. И... Далје. Кај нив, кај жените, све е обратно. Све. Ако ти каже да, значи не. Ако ти каже не, значи да. Пример, ако некоја цура ти вика немој да ме факеш тука, никако дечко имам, немој да ме факеш, тоа значи факе ме, растури ме. Твоја е, братче. Ја клета 100%, осим ти, браче, ти нема шанси. Ти нема шанси. И сега, све е обратно. Доаѓаме повторно до ситуација со мааста. Петок, 6:30 на вечер, она глеа турска или индиска серија, зависи што се нуди, ти пристапуваш со мала доза на страф. Секојдневна ситуација, ке стасаме, ке ви се разјасни. Не бе, ке дојам па таму, живе, седи. Влагаш. Ај, бајш. Маче, оди свари кафе, сеја. После 5 минути, ако е на плинско, 3. Повели, фала. Кажи. Кошула у пичку, матер треба да се пегла у маму, да ти е... Кажи, не бе да те прашам да имаш за перење на 30, да ставам за перење. Шо е? Маче, знаеш дека денес е петок? Да, знам! Чисто да прашам. Ја сакам да искачам. Ке искачаш? Да пружам алишта, де? Алишта ке пружам до двор да искочам, значи... Не замарај, гледам серија. Ха? Пружаш алишта, јеби га. Се враќаш. Поголема доза на страф. Гледаш далинското да не е при рука, пошто тоа лета, братче. Маче. Ние, јас и ти. Да бе, да, јас и ти, мислам, ние, нас, знаеш колку те сакам ја тебе. Со другарите. Кидеш у кафана? Не бе у кафана, онака. Дојди вам. Не!
Тук ми имам от овакрай на масата, шоп, туп, той диван. Окей, да идам, идам у кафана со другарите. Ако! Терай си! Нема никаков проблем! Јас не мора никаде да одам! Ке си седам дома! Тука више ја барам вазната. Ти више си уходник. Под отворена врата и ти дзирка само главата. Маче, да не си нервозна ради ова со кафанал. Не сум нервозна! Дораме сонце, не викај, не вика! Кој вика? Па ти викаш, не ме провоцирај! Прај шо сакаш, уреду е! Братче, две шифри у една реченица, прај шо сакаш и уредуе. Седи си дома, бе, братче. Седи си дома, бе, братче. Може, ајде, може, може, чим сте запнале, ајде, добро. Седи си дома. Пето, кафана, другари, Миле Кузмановски, не кани ме. Глупости. Седи си дома. Земи си пола кило ракијичка. Салатичка. Цака, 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 цака. Пушти си малечката, невеста. Па шо? Па после пола кило раке и малечката невеста ти е профи серија, бе, брат. Само знаеш шо нема, ти биде јасно? Тоа која сецка кадарот. Само сецка кадарот у пичку матерну. За све сецка кадарот. Пример, малечката невеста вика, имам пролив. Цела Индија ја дадат. 15 кадри, сецка кадарот, братче. Значи, така се прави серија со 50 евра, бе. Три реченици и еден исти кадар по 50 пути, врати го. Немало, не можело македонска продукција. Ете ти, бе, брат. Значи, после пола кило ракија, значи, само после пола кило ракија, нема ти биде јасно само тоа која сецка кадарот. Дали ти више си се начукал или сител има слаба графичка? Само тоа не ти е јасно, братче. Е сега, еден совет за овие шо, за сега, и малку повозрасни од мене што се влезени веќе у бракоразводни обавези и овие што допрва ќе влезат у бракоразводни обавези. Значи, овој совет, братче, се вика за мир у куќа. Тоа е невозможно, ама добро. Тоа е да пробаш незино да те заебе. За мир у куќа. Иде вака. Немој по ниту една цена да дозволиш да ти се примети на фацата дека не ја слушаш дур ти збори. Абе, ме слушаш мене, ти ме шо ти зборам? Готово, кај, нема, не, готово, брат, си го елкурот, саа ти по предавање, нема назад. Ете ти, таков си, никогаш не ме слушаш, ја джабе зборам. После ти на мене ми викаш дека ја на тебе не сум ти кажала. Ти мене не ме сакаш. Ти не можеш да ме слушаш, а како да... И сега. И сега. Вториот дел од советот. Не паничи. Од неколку причини. Прво, ако е тенисерка, веќе кажав. Ако ти га тегови ке леташ низ прозор, ако е обична цура од Дьорче, си ебал мамата, браче. Не паничи. Она така си бара внимание. И сега ти тука треба да ја кажеш, не срце те слушам, како не. Реал Барселона е некоја глупа утакмица тука, нешто има катастрофа. Катастрофа, Меси далеко од 45 метра, ужас! Задни ме две реченици не ти ги фатив. Ти се спие? О, шо да ти правиме? И, значи,
Така и кажа, че тука ја смируваш. А знаеш бе вие жените не си барате внимание нормално? Нормално е, браче, ти тоа е нормално, ти каже. Поки, гушни ме, бацни ме, гални ме, клецни ме. Нормално! Не сме како вас, барем ние, не сме како вас. Не можам сега! Мача, дай бе само малце. Не можам! Ме боли главата! Дорме, дорме, става е со тоа главата, дай смисли нешто друго. Не можам! Утре треба да добијам! Е, дорме, утре е тоа. Да, утре е. Ама денес стомакот ме боли. Не може. И сега, мажот, сапиенс, вие сте хомо таму, не ме рачунам. Мажот сапиенс ја прави најголемата грешка у праисториското постоење своје, уште од палеолитот. Ја моли за секс. Испери на рука, братче, терај дајле, ке ти спадне, најаш она тестостерон, ке ти спадне, ке избатиш од себе негативна енергија, отров.